Е, а ти животот ако не си спремен да умреш, мотото на Добалчак, најновото филмско остварување во Македонија, тука во недела попладне, ги имаме младиот париски студент Мартин. Младиот пар. Јордановски младиот пар. И локалниот турски командант. Главен инспектор, извинете. Главен инспектор. Ви благодарам што сте тука во недела попладне. Да, абсолютно. Благодариме на поканата, баш ни е пријатно дека со вас. Какви се реакциите, како ги доживувате реакциите на Добалчак после премиерата? Па, на младите останува светот повелик, Марти. Па, конкретно имаше и позитивни и негативни реакции. А, не ги доживувам, у смисла не си ги фаќам за срце, заради тоа што не ме допираат толку, не ме допираат од проста причина што мислам дека си сработив доволно добро. Мислам дека си се носам со улогата сосема како што треба. А, нормално е да има и зли јазици, ги има секаде, некои си бранат едни страни, некои си бранат други страни. Јас сум пресреќен за искуството кое што го добив и со кое што се стекнав. Така да, само позитивно ги гледам. Тони Михайловски вела дека е одиграл животната улога. Никогаш подобро. Па, некои велат дека не сум одиграл ништо што не е видено до сега од мене. Некои велат дека сум направил добра улога, некои велат да, животната улога. Време беше, нели, пошто животниот век скоро е при крај. Така да, добро е што не ја промашив. Ми се допаѓа оваа улога, не мислам дека сум ја направил животната улога. Многу би сакал да добивам повеќе улоги на кои што ќе зборувам македонски, на кои што ќе се разбирам што зборувам кога се гледам во кино, во кои што ќе се разбирам, нели, мислам на улогите. И немам изиграно, мислам дека улога до сега што е барем број 3 на колшит. Се сум под 5, 6, 7, 8, 9. Тоа е по кастинг, поредење на важност на улоги. Мислам дека животната улога може да ме чека до прва оваа. Ке ја прогласам за не е лоша. Не е лоша. Може ло и подобро. Веби. Пред да продолжиме со посериозните теми, Wolfsburg Mainz 2-0. Кој е 2-0? Wolfsburg, Mainz. Mainz каде што игра Никола Чиновески, нашиот ранше репрезентативец. Колку го пишете? Два. Значи, Тони, ти кажа пред малку, баш напротив, дека си мојот идол, секогаш си успевал да ме насмеш, па да не продолжиме по сериозен тек, та молам еден виц за почеток. Виц за почеток? Вага сега некој, ајде, повако да стресаме, друсни еден. Некои три баби, сестрички, на возраст од 85, 87 и 91 година, си живееле заедно и едната од них, бабата, тргнала да се бања. Направила се што се соблекла, на едната нога укада и едно време не е било јасно дали тргнала да се бања, дали изимала да искача и почнала да вика по овие, ја тргнав да се бањам или искачам од када? И оваа втората сестра што имала помалце години средната, вика, сега ја ќе дојдам да ти помогнам, да видам што правиш. И по скалите нагоре тргнала, на пола скали, и не се удрило тоа. Абе, ја се враќам, вика, по скалите, вика, и идам нагоре по скалите. И оваа најмладата сестра, сега да сварам чај, па ќе ви помогнам и на двете. Не, дај Боже, никад да не ставам ваква као нив. Само да отворам тропа некој на врата. Тоа беше. Имаше и Мартин пред почетокот. Една добра... Добар вид имаше за живото место. Мора да го разкажам. Во ресторан го викаат конобарот, вика, дечко, дојди ваму, повелете, месо, шо? Тој го гледа, вака, вика, шо месото? Па да го однесеме на ветеринар, може и ќе се спаси. Толку е живо. Има уште со баби, ама... Дечки, вика, много ми е тврда, ова е шунка, вика, е, што е за... Дечко вика, тој се подметачи за пиво, меза е на средина на стал. Да кажем уште еден за баба. Да кажем. Бабата чека гости дома и си земала список. Аха, ќе им направам кафе, треба да им давам торта, тоа треба, пошто склеротично заборава. И дошле трите другарки, седнали и она трча у кујната, шо требаше? Кафе, списокот, добро. И земала направила кафе, собрала шолјите, отишла, го нема списокот. Шо требаше? Кафе не им направив. Направила кафе, однела го, испиле све.
собрала шолјите, отишла ги измила и сега мисли што требаше следно. Дали ги мијам шолјеве да им направам кафе или ги мијам од кафе? Од како го измијам? И направила уште едно кафе, си испиле по три кафења, станале и си одат овие трите на кај дома и си коментираат. Срам да е на Иванка едно кафе не ни направи. Интересна е таа ситуација која ќе си ги миеш рацете, а не ти е пуштена чешма. Да, па, од фрилика, така почнува. Да знаете, тоа се првите знаци. Да. Не ти се случило тема, така? Не, тргнувам благо, па ми текнува. Што тука добие, може би, тоест, најверојатно, најголемата улога во твојот живот досега и покрај тоа што си доста млад. Филмска. Филмска. Како се најде како главна улога? Како се најдов или како се снајдов? Како се најде? Се најдов по пат на кастинг. Кастингот имаше три круга. Во првиот круг бев со многу луѓе, читав нешто што чита и сите останати. Во вториот круг веќе ми дадоа три сцени, од кои што мислам дека едната беше на француски. Веќе потоа ми го дадоа целото сценарио. Комплетно не ми беше јасно зашто ми го дале цело сценарио. Кога го прочитав, не знае воопшто што ќе играм, кога го прочитав сценариото, мислев дека ликот на Филип кој што го играм, кој што го играв, најмногу би ми легнал и си викав да можам ова да го играм, да можам ова да го играм и така ми се падна, така се најдов во улогата. Одлично. Еа ти животот ако не си спремен да умреш за него. Се слагам со тебе. До Балчак, целосно финансиран од државните институции. И на крајот од денот се прашуваме, вреди ли да се прави толка жртва за да се има реакција од тие како што ги добиваме и читаме секој ден после премиерата на Добалчак? Па, вреди ли тоа? Е сериозно прашање и за жал, можеби емисијата не е таква, но сериозно ќе одговорам. Знаеш, се шпекулира дека некои луѓе кои помагале на филмот, кои да речеме не се доисплатени, наводно се банкротирани и банкротиран му е семејниот бизнис како најстарата кафеана во градот. Не знам, вреди ли толкава жртва за едно 80 души да изгубат работа, така? Но, уметноста бара жртви од поинаков начин, не таков финансиски. Бара жртва да се дадеш за филмот, да снимаш 16 сати, да ја повторуваш сцената до бескрај или да истражуваш околу филмот и да направиш едно огромно дело со кое што македонскиот народ ќе се гордее, која ќе го гледа, ќе се идентификува. И филм, да речеме, кој нема да извезува црно од собствената земја, него ќе ги покажува црнилата на еден народ низ кој што поминал тој до ден денешен. Вреди да се работи на филм. За жал кај нас, се уште државата е најголемиот продуцент, бидејќи сите пари и средства се добиваат од државата. Може би кога ќе се појават продуценти кои ќе вложуваат своји пари, своји средства, тогаш ќе одлучуваат нели какви филмови ќе се играат, ќе ризикуваат во поинакви жанрови, па ќе имаме нели и поинаква кинематографија. Сега за сега, да речеме дека она што го снимаме вреди да се жртвуваш за него, бидејќи е се уште ретко, иако се снима многу повеќе од што се снимало. И не е убаво кога ќе прочиташ за Добалчак или било кој друг високо буџетен филм кој што се снима и целосно во Македонија, дека е микс меѓу македонски народни приказни и турски серии, како што имаше еден напис во медиумите. Да, наоколу и да прдат, мислам, ништо друго. Они не можат да произведат никаков друг звук. Плукаат по се и се што живеат туѓи животи. Тоа се луѓе кои гледале филмови, не работеле на филмови, не напишале сценарио, не режирале ништо, не снимиле ништо. Мислам, тие знаат за филмот од читање и од собствен вкус. Мислам, неговиот вкус не мора да е завршен или врвен и последен. Така, последниот судија и купувач е публиката. Значи, таа одлучува дали ќе го гледа филмот, дали ќе се допадне филмот. Она што ќе го чуеш од твоја другарка што го гледала филмот или од пријател, ќе те испровоцира да отидеш дали да го гледаш. И ти ќе бидеш најдобриот, како се вика тоа, промотор на филмот, бидејќи или најлошиот, зависи од тоа како ти се допаднал филмот. Така. Не вреди, треба да идат да го погледнат филмот. Филмот не треба да биде жртва на тие финансиски малверзации на некоја ситна продуцентска душа, како и да е, нели? Треба да отидат да го погледнат со полн респект. Столе Попов, еден од најдобрите режисери во Македонија. Неговите филмови живеат меѓу народот, неговите сцени ги знаеме сите. Од неговите филмови репликите ги говориме. Ваши генерации кои биле многу мали или не биле родени кога тие филмови се снимени. Така да за мене мислам дека
треба да продолжи само снимање на филмови. Има и лоши и добри филмови, битно е да произведуваме филмови. А сценариот на Горан Стефановски е стар 20 години, две децении. 20. Јас сум бил на три кастинга за овој филм. Значи, извини, Мартин, што е? На три кастинга. Во прва година отидовме на кастинг, не добив никаква улога, па паднав во прва година. Нели, тоа моје познато паѓање, квадрирање. Па повтор пат во прва година бев на кастинг за улогата на младото писарче, кое го игра Хайрула Рамизи во филмот. И после 20 години бев на третиот кастинг и ја добив улогата на стариот Турджин Музафер. кој, мислам, тогаш не сеќам кој требаше да го игра. Така да, секоја сличност на други сценарија со ова сценарио само покажува дека од ова сценарио може да се земани урнеци, ако гледаме сличен филм во историјата. Например, прашина? Да речеме, не знам, ти кажа, ја не сум го ни гледал. Имам, да, ја обично не гледам македонски филмови у кои што не играм. Неверојатно, не знам што ми е. Моја прилик требало да го игра Данчо Чеврески. Да, да, така да можете да си предпоставите колку тоа било да се инатеше за таа улога, беше матор и му вика не можеш да играш толку млад студент, али добро, он сакаше да се прогори, иначе реално не можеше да игра тогаш таа улога. Али добро е, боље што боље за нас што овој филм се сними после 20 години, сигурно не е добро за сценариото, нити па за Столе Попов, фоли за нас. Инаку и Мартин не би бил млад париски студент, ниту. Има време и да се одам, и да студирам. Јас ке бев писарчето, имаше две сцени кај што го убиваат. Една кај што ја молам господјата, нели извинете му на господино таа на железничката станица, и втората кај што ме убиваат. Али супер бев благодарен. Кај Столе Попов да играш, мислам дека значело и ке значи од секогаш. Ваше мислење, филмот траја 2 часа и 40 минути. И 45 минути. Ви променило ли нешто? Мислите ли дека е малку предолг филмот? Може би да се измонтира малце, да биде пократок, за да може да учествува и на филмски фестивали, нели? Тоа си е прашање на режија, тоа си е прашање на монтажа. Мислам, јас како актер можам да зборувам за себе си и за ликот дали би променил нешто. Мада не можам да променам, бидејќи е веќе снимено и нема назад. Не знам, не знам, а вака ако треба да одговорам од страна, би рекол не, не би променил. Дури јас можда... би бил со Словенката и 6 часа. да, например. Дури можда и подолг би требало да биде филма. Можда како бе собрало на Кадиче, брат? Лови, лови. Не знам. Имаш добри фори, таму имаш едно толкинско Кадиче и двајца седат у неја. И шо шампањско се ви се полива. Извини, ногата ти ова или... Раката. Добро, добро. Вака сега, секој да го земе филмот и материјалите, некој ќе направи акционен филм од него, некој ќе направи мелодрама, некој ќе направи трилер, некој ќе направи комедија. Зависно од луката е на режисерот. Он одлучува негов филм е тоа. Кои сме ние да му укажуваме на него ова си можел вака да го направиш? Земи, направи го, земи, сними филм, напиши сценарио и објасни му на Столе Попов како се прават филмови, нели? Ако толку си фраер, ако толку веќе сакаш да интервенираш. Јас морам да признам дека тоа е филм на Столе Попов и на неговата душа и тоа се гледа во него 19 години жет за снимање филм. Значи на него му е ампутирана една огромна креативен филтер му е затворен, не знам, вентил. И тој човек морал да стави све за тие 19 години во филмот и тоа се гледа. И мене филмот не ми пречише што е 159 минути, така отприлика, 165 минути. Воопшто не ми пречише, во тие кадри уживав. Може би сме научени повеќе стрип драматургија, знаеш, така да ни се сервира, може така сме научени, но Столе Попов е она што се нарекува македонска кинематографија, печат. Кога ќе ги гледаш неговите филмови, знаеш дека гледаш филм на Столе Попов и дека тоа те подсеќа многу на македонски филм. Првото гледање ми помина вака, премиерата во Битола, заради тоа што гледав што сум направил јас и што направиле другите. Горе-доле некои 60% у филмот ме има. Вториот пат го гледав за да ајде сега да го погледнам филмот и исто ми помина вака и трет пат го гледав филмот и третиот пат ми помина вака. Така да. Шестиот пат. Значи дај полека гледај го малку филмот. Веќе го имаш. Мислам го брзаш многу филмот. Или ти ги гледаш само твоите делови. Да не. Као знаеш тоа општо познато, глумец кој ќе добие сценарио, он ги чита само своите реплики. Дечки, во филмот имате една прекрасна можност да глумите со плейбој девојката, словенката и на Шрајк. Инти Шрајк. Инти Шрајк. Инти Шрајк. Каква е она без... приватна? Ти што? Приватна е многу, многу нормална, многу приземна, многу човечна.
Мене, например, ми беше многу страф заради тоа што требаше да бидеме нели директни партнери во филмот. Што ти беше страф? Па за тоа што е не, ако е некој над мен и ако некој се смета мушко. Многу се плашеше да не било мушко. Цело време викаше само да не е мушко во тоа сцената. Но си се замислуваат дека си се замислуваат. Имаат звезди стварно, да постојат, ама тие звезди си имаат други третмани. Мене само тоа ми беше страф, затоа што ја сметам дека треба со партнерот да комуницираме за да можеме да го сработиме тоа како што треба да се сработи. Одлична, одлична и како човек, и како актер, и како партнерка, и како другар, како се. Ја ставивте добар впечаток? Најдобриот што може. Вака, Инти стварно прекрасна личност. Самата рече дека играла мали улоги предходно. Mm-hmm. И дека се викаше, самата себе се викаше Silent Queen. Нели, принцип, има еден период во животот кога играме апчиха улоги, јас ги викам така, ето, они ги викаат Silent Queen. И јас ги викам апчиха затоа што ако кивнеш, може и да ме пропуштиш во филмот. Толку ми има. Одличен актер. Значи, пред све, добар пристап кон работата, професионалец до крајни граници и забавен човек, пријатен, со позитивна енергија, а во филмот мислам дека е прекрасна. Плени, онака, кога го полни кадарот, не само што ја сака камерата, него и она ја сака камерата, тоа е многу очигледно. Не ги заведа само тие тројца мажи во филмот, мислам дека е целата македонска јавност. Мислам дека сите што го видоа филмот паднаа под незиниот да. Шарм, абсолютно, да. Следниот предизвик. Предизвик, условно. Кошарката и ќе бидеме светски прваци. Да, видиш, имам еден парадокс во животот. Во два од четири српски филма имам играно два пати македонец. Значи, до сега имам работено на четири српски филмови. И во два од нив имам играно македонец. Тоа е многу повеќе него во македонските филми. Не го играш, веројатно, Лазо Лечич. Не, Сашко Коцев го игра Лазар Лечич. Ја играм. Ја играм центар. Ја играм центар, центар сум ја. Златко мора да играм. Си предпоставам по спортот, поише пошто гледам пратиш цело време на тоа. Сашко го игра Лазо Лечич и тоа е филм кој е многу значаен за нас, бидејќи ние сме биле дел од таа држава и ние исто имаме право на тоа светско првенство и на таа победа, така? Тоа е на целокупната држава. Значи, може да се третира дека и Македонија некогаш била светски првак во кошарка, како составен дел од таа држава. Овде, кај нас се уште се одлучува дали тој филм ќе биде копродукција, дали Македонија ќе влезе, влегува Хрватска, Босна, Србија, нормално како главен носител на проектот. Сашко игра историски лик, Лазар Лечич е се уште тука и тоа е човекот кој малтене ја има донесено, го има донесено тој тип на кошарка. Па, ајде, еве, нема да претеруваме и може би и кошарката, тука кај нас, други луѓе, нормално. Историски филм, многу убав, голем проект. Играм Ванчо, македонец, од телевизија, реализатор, некој муљатор, за КГБ работам. Тајнц! Некој, ќе ме лустрираат кај да. Видов дека не гаѓаш баш најдобро со пушка. Се занимаваш ли за некој спорт? Интересира ли нешто спорт? Земи пушка да покажам. Па не ни пукам јас со пушка во филмот, пукам со пиштол само, да. Па не се бавам активно со никој спорт, иначе ги сакам сите спортови. Моментална активност физичка покрај рипање и скокање во театар за деца и младенци ми е играње Xbox Kinect. Да, и со Тања Кочевска настапуваат у двојки скокови у вода, оние, знаеш, оние се атракции, они Тања Кочевска. И мислам добро, ама тоа да, само по странски манифестации. По странски манифестации, да. Како ти е подраго да те поистоветуваат како малиот парицки студент или како могли? Драго ти е кога те поистоветуваат, мислам дека тоа е големо нешто. Така да, драго ми е ако е и така, кој како сака. А покојниот Мажиров го поистоветуваа со могли? Со могли? Да, јас студирав со него, во иста класа бевме, со Игор. Он беше синоним за бајките, мислам, не само тоа. Да. Он мислам дека беше поголем печат преку бајките на МТВ. Јас раснав со него на тоа. Тони, владата и министерствата го субвенционираа нели филмов. Беше, тоест е еден од најскапите филмови во Македонија, 4 милиони, така? Да, 4 милиони. Има некои спекулации дека можеби Gypsy Magic во тоа време друга валута
да е може би поскапо од овој, ама може јас да грешам. Само спекулација. Да, ве мотивирали да направите некој толку добар филм што ќе излази во странство, што ќе рекламира и самата наша земја, па и владата да има неве некаков фидбек. А види, секој филм е реклама за својата земја. За жал треба да гледаме освен ако не се вика парада. Да. Дури и како таков, пази, па тој филм разби многу табу мислења за Србите. Кој би помислил дека тие би можеле да снимат филм со таква тематика? Малце, може би добили и позитивни поени во европските очи и во светот, во кинематографијата, кај некои масони таму што се, не знам, одлучуваат за нешто. Секој филм е добар, нормално, подобро е да имаме филмови кои ќе не представуваат во поубаво светло, бидејќи имаме сигурно и убава страна. Филмови кои нема да не оцрнуваат толку, бидејќи имаме аномалии, нормално не сме совршени, нели? Но филмот е реклама за една земја. И тоа, преку тој филм може некој некаде да дознае за Македонија, за нас кои сме, како размислуваме. Ни недостасуваат филмови со социјални херои од улицата, некој полицаец во Холивуд. Немате актер што нема изиграно полицаец. Тоа само покажува колку филмови со такви теми се снимиле, да речеме. Тоа сигурно е некоја реклама. Ако ништо друго од Министерството за внатрешни работи на Америка, као, дај снимајте филмови во кои што ќе играат сите полицаец и ќе знаат луѓето дека тоа е професија со која што сакаш да се занимаваш, херојска професија. Ни недостасуваат филмови Скопје 2014. Па видете, секој лик од овие споменици заслужува по еден филм. Значи, нема дилема околу тоа. И не само тие тука што се. Многу ликови од македонската историја може би треба да ги исправиме, да снимеме филм настани некои наши светски, но и модерни филмови со кои што ќе можеш ти да се поистоветиш ти како млади генерации, нешто што ќе го препознаеш. Мислам дека треба да се продолжи со тоа што пари од кај ќе се наоѓаат. Не знам стварно. Само еден прост пример. Панкот не е мртов, беше снимен со 250, така? Панкот не е мртов е практично лош пример. Пример за тоа како не треба. Со 250.000 евра не се снима филм. Затоа што ние носевме гардероба од дома. Има над 140 локации, а една локација не чини најмалку 1000 евра, чини и повеќе. Значи, немаш пари локациите да си ги исплатиш, а не дај Боже за кафе да помислиш или да јадат тие луѓе, или да ги однесеш некаде у хотел да ги сместиш, а имаше и такви моменти. Но продуцентите беа магични, да. Мислам. А при тоа, за краток период, мислам дека за помалку од 2 години собра 12 или 14 меѓународни награди. Па се рангира меѓу првите 3 најнаградувани македонски филмови, како се вика. Филма. И е одлична приказ на нешто за прв филм со музичка тема. На тема музика, бенд, ето таква некоја социјална приказ на нормални луѓе заглавени на разно-разни стања и срања, извинете на изразот. Ама реални, кои ги препознаваме, нели? Јас ви благодарам за гостувањето, бевте одлични, побрзани или на време. Си бегам. Боже, како да ви кажам.